Од сенаторот Марфи добив уверување дека Соединетите Американски Држави ќе продолжат да ја поддржуваат Северна Македонија во сите наши аспирации, а особено кон пристапувањето во Европската Унија. Тоа е комплементарно на нашето стратешко партнерство и меѓусебна поддршка која си ја даваме низ веќе долг и значаен период од првиот ден на нашето осамостојување. Во таа насока и денес разговаравме за тоа како да ја зајакнеме соработката помеѓу Северна Македонија и Соединетите Американски Држави, посебно во услови додека земјата ги прави следните чекори во европската интеграција. Несомнено е дека ни претстои пат со тешки и храбри одлуки, и она што со задоволство можам да го кажам е дека ние на тој пат имаме силна поддршка од Соединетите Американски Држави и од нивните високи претставници. Овие уставни измени, технички измени на уставот, се јасна можност за да Северна Македонија може да се приклучи кон ЕУ. Ова нова можност која што се укажува за проширување. Не морам да ви кажувам што значи да се приклучите кон Европската Унија. Зборуваме за брз економски раст, за високи плати, повеќе американски компании кои што ќе доаѓаат во Северна Македонија. Но последната работа што би сакал да ја кажам е следнова. Сакам да бидам јасен и за влијанието што тоа ќе го има врз односите со САД, ако Северна Македонија тргне по друг пат, ако одлучи против овие уставни измени. Тогаш ќе се тргнеме од патот кон Европската Унија, а ќе биде и многу загрижувачки чекор за членките на НАТО.